И покрај тоа што зимскиот период Охрид се соочуваше со повремени отстапки во квалитетот со водата за пиење, од Центарот за јавно здравје информираа дека квалитетот на водата во туристичкиот центар е одличен, како од билјанини извори, така и од градските чешми и руралните средини. Квалитетна е водата и во Охридското езеро и покрај лошата функционалност на колекторскиот систем. Квалитетот и на водата е со прва и втора класа, дури и реките кои се вливаат во Охридското езеро, тоа се реката Коселска, Сатеска и Велгошка река, покажуваат квалитет втора класа, што значи дека се не го загадуваат, односно не го оптеретуваат реципиентот Охридското езеро. Сепак екологистите велат дека и понатаму мора будно да се следи состојбата со реките кои период наназад се главните загадувачи, потенцираат и на обновување на дотраениот колектор и пречистителните станици. Најголеми причинители за влошениот квалитет на водата се или колекторскиот систем или притоките на езерото, што значи дека проблемот доаѓа и од институционална страна, но и од страна на самите граѓани кои што живеат по течението на реките. Приоритет број еден треба да биде решавање на проблемот со колекторскиот систем, односно подобрување и на работата на пумпните станици, меѓутоа и потребна негова итна ревитализација, бидејќи тоа е број еден нешто што е за Охридското езеро. Температурата на водата во езерото според последните мерења е 17 степени, но бистрината и топлото време веќе примамија голем број капачи.